Европа веќе не може целосно да се потпира врз нејзините сојузници. Ова го изјави германската канцеларка Ангела Меркел, со што, според оценките на новинските агенции, јасно укажа на модриnkите од самитите на групата седум најразвиени земји и на НАТО во минатата недела. Зборувајќи пред околу 2000 луѓе на изборен митинг во Минхен, Меркел ниту директно го спомна американскиот претседател Доналд Трамп, ниту пак меѓународните несогласувања околу трошоците за одбрана или за политиката за климатските промени. Меѓутоа, Меркел индиректно ги спомна критиките од Трамп во врска со финансирањето на НАТО и борбата против глобалното затоплување. Und die Zeiten, in denen wir uns auf andere völlig verlassen konnten, die sind ein Stück vorbei. Das habe ich in den letzten Tagen erlebt. Затоа, како што додаде, Европа не може повеќе целосно да зависи од Соединетите држави и Британија. Наведувајќи дека е важно да се задржат пријателските односи со овие две земји, таа прецизира дека европејците мора да ја земат судбината во сопствени раце. Нејзините коментари дојдоа по неуспехот на земјите од групата седум да се договорат околу климатските промени и по острите критики на Трамп во Брисел за трошоците за одбрана на членките на НАТО. Трамп пред заменувањето од Сицилија, каде што се одржуваше самитот на групата седум, уште еднаш повтори дека Соединетите држави плаќаат многу повеќе од другите земји во НАТО. We want to be treated fairly, and we're behind NATO all the way, but we want to be treated fairly. Трамп по враќањето од Европа во неделата на Твитер напиша: „Што туку се вратив од Европа. Патувањето беше голем успех. Напорна работа, но со големи резултати.“ За време на деветдневната прва негова турнеја во странство, како претседател на Соединетите држави, Доналд Трамп, освен во Европа, престојуваше во Саудиска Арабија и Израел.